Во Домот за стари лица „Зафир Сајто“ сѐ уште не е исполнет вкупниот капацитет од 180 места за корисници. Установата во моментов може да прими уште дваесетина граѓани, но она што недостасува се негувателки и медицински сестри, посочуваат надлежните. Проблемот делумно се решава со прераспределба на персоналот во институцијата. Во просек, значи, имавме, многу бевме блиску до самиот максимум и тоа од основна, верувам дека јавноста ја знае таа причина, мал е бројот на сместувачки капацитети во државата од ваков тип и ние во моментов имаме негде близу 160 корисници од вкупен капацитет 180. Како институција се трудиме максимално да го задоволиме јавниот интерес, свесни сме за потребите на граѓаните, свесни сме за сите оние превирања кои што се случуваат во нашето општество и од потребите, нели, за функционирање на една ваква институција. Персонал секогаш недостига, поготово ние сме веќе 7-8 месеци наназад, сме во една ситуација каде што ни недостигаат негователки, медицински сестри. Мислам дека јавноста е запознаена со овој наш проблем. Во неколку наврати, значи, ја информиравме, едноставно не добиваме редовно согласности од нашето надлежно министерство, не ја знам точно причината зошто е тоа така. Меѓутоа, ние се трудиме едноставно да ја одржиме институцијата на нозе и да преживееме и во тоа успеваме. Успеавме на начин што тој кусок од кадар, ангажиравме фирма надворешна, која што сега се грижи за хигиената во домот. Релативно сме задоволни од тоа што го добиваме. Направивме прераспределба на персоналот во институцијата. Неодамна со одлука на Советот на општина Куманово е зголемена цената за престој и сега изнесува 16.000 денари месечно. Во однос на цената што ме прашавте, исто така тоа беше една непопуларна мерка која што беше во низата на непопуларни мерки кои што воопшто секаде во светот се случуваа, нели, покачување на цените и ние како институција бевме принудени едноставно да ги покачиме тој износ за престој. Меѓутоа, сето тоа пак допринесе да останеме стабилни како институција и се надеваме дека, еве, оваа година, дека едноставно ќе се стабилизира сѐ и дека сѐ ќе биде како што треба. Од установата „Зафир Сајто“ велат дека ќе се фокусираат на подобрување на условите за престој во наредниот период.